Законот за јавното обвинителство и натаму заглавен во меѓусебни препокувања на власта и опозицијата. Техничкиот премиер Оливер Спасовски рече дека во последната верзија на законот се предвидени и експертски препораки, како што инсистира ВМРО-ДПМН. Истакна дека не очекува да дојде до одложување на распуштањето на парламентот, како што вчера рече лидерот на СДСМ Зоран Заев. Спасовски сепак не е оптимист и вели дека не очекува компромис од ВМРО-ДПМН, а доколку законот се најде во собраниска процедура, можно е да биде блокиран од опозицијските пратеници. Кога станува збор за ВМРО-ДПМН, мене ми е совршено јасно дека се е можно, заради тоа што таму сметам дека не надладуваат националните интереси над партиските и личните интереси. Тоа што го бара ВМРО-ДПМН, ако сакате народски да биде кажано, сакам да ви го кажам, да знаете и вие и граѓаните. Тоа значи сите предистраги кои што се започнати да бидат стопирани со решение. Е, тоа е прашање за кое што не може да се преговара и не може да има компромис. ВМРО-ДПМН нема да прифати одложување на изборите, а законот за јавното обвинителство се користи да се одложи изборното соочување, рече лидерот на опозицијата Христијан Мицковски, повикувајќи се на вчерашната изјава на Заев. Повтори дека како партија бараат експертите да го напишат законот, меѓу кои професорите Камбовски, Силјановска, Тупанчевски, Калајџиев, Каракамишева и Лажетич. Законот за јавното обвинителство го користи единствено како изговор за останување на власт. А од изговори и блефови веќе е доста. ВМРО-ДПМН предлага формирање на тим од врвни експерти кои што ќе работат на изготвување на овој закон, меѓу кои ќе бидат вклучени професорите по уставно и казнено право. Иако законот за јавно обвинителство денеска требаше да помине на владина седница, за утре да биде испратен во собранието, се чини дека власта остава уште малку простор за да се постигне договор со опозицијата. Од кабинетот на министерката за правда Рената Десковска испратија соопштение, преку кое повторно е упатен повик до ВМРО-ДПМН да достави амандмани на законот. Законот за јавно обвинителство се изготвуваше долг временски период во Министерството за правда. Од работната група во која учествуваа домашни и странски експерти, научна јавност, јавни обвинители. Законот е се уште на маса и доколку ВМРО-ДПМН сака да учествува во процесот, тогаш нега подготви амандмани на овој текст. Се останато е алиби за недонесување на законот. Вчера министерката Рената Десковска одржа средба со работните групи од помалите политички партии за да се усогласи текстот со нивните забелешки.